Портрети со молив на славни личности. Овие прекрасни цртежи се дело на 18-годишната Михаела Блажеска од Тетово, ученичка во четврта година во Тетовската гимназија. Михаела е самоука, гледала едукативни видеа на интернет и самата се учела на различни техники. На самиот почеток, како малечко девојче, ги цртала ликовите од цртаните филмови. Уште од многу мала почнав да се занимавам со тоа. Ги цртав ликовите од цртаните филмови во тоа време што ги гледав. Ми беше многу интересно уште од тогаш. Иако не секогаш крајниот резултат испаѓаше онака како што ќе замислев и бев многу исфрустрирана често, но не се откажував. Продолжував понатаму и продолжував да учам нови техники. И до околу некаде 11 години, каде што почнав да ги цртам првите портрети. Самоука сум, никој ми нема помогнато, немам ни посетувано никакви часови. Имам одгледано неколку туторијали на YouTube. Исто така, највеќе сакам да учам од своите грешки, од сопствените грешки и да барам свои техники кои што мене ми одговараат лично за да се подобрам и се надевам дека и понатаму ќе се усовршам уште повеќе. Во нејзините цртежи доминираат портретите, но Михаела започнува и со изработка на други тематики. Добила пофалби од неколку славни личности за својот талент. Сега почнувам и со многу подруги работи, на пример некои реалистични работи. Емоциите, човечките емоции и експресиите најмногу ме инспирираат и ме интересираат и затоа сакам да го прикажам тоа, тие емоции преку цртежот, пробувам. Претежно со молив, но сакам да експериментирам многу. Во скоро време почнав и со дигитално цртање преку телефон. Исто така, пробав и на платно со акрилни бои. Иако сум нова во таа техника, пробувам да се усовршам ипак. Ме имаат некои приметено и ми имаат коментирано, но како најголем успех можам да го издвојам британскиот јутубер Рафаел Гомес, кој што брои околу 2-3 милиона претплатници на YouTube. Тој го сподели мојот цртеж на својот Инстаграм профил и го коментираше исто така. Михаела сѐ уште не донела одлука, но бидејќи е матурантка, размислува за продолжување на образованието, кое можеби ќе биде од сферата на сликањето и уметноста.